Благодарам, претседателке. Јас реагирам процедурално, имам забелешка согласно член 91, став 1, а тоа е за одржување на редот на седницата се грижи претседателот на Собранието, односно во комисијава за одржување на редот сте задолжени вие. И мојата процедурална забелешка е на дофрлањето од колешката Даниела, која што вие не го прекинавте, а требаше да го прекините, затоа што доколку колешката Даниела има амбиција да ја води седницава, мислам дека треба да го замените местото и да го преземе местото претседател на оваа комисија и од таму да кажува дали е срамота или не е срамота да се дискутира по точките што се на дневен ред на оваа седница на комисијата. Многу е лесно така да зборувате срамота е ова, срамота е она од место, но јас ќе ве прашам дали не е срамота сето ова што се случува во ова собрание во изминатиов период, дали не беше срамота тоа што до 3 сатот после полноќ се дискутираше баш за овие две одлуки, дали не е срамота тоа што нашите војници се испратени без одлука таму? Дали не е срамота тоа што се случуваше на Комисијата за европски прашања, каде што се напаѓа пратеници со филџани и со шишиња? Дали не е срамота тоа што се случуваше овде пред два дена на Комисијава за законодавно-правнава комисија? Почитуван колега, ве разбрав за процедуралното, но вие продолжувате. После седница на пратенички прашања прв пат од кога постои ова собрание? Зошто за тоа не кажавте еден збор, дали е срамота или не? А сега тука зборувате, срамота било тоа што колегата сака да зборува за точките. Не е срамота. Срамота е тоа што вие го правите. И најголемиот срам е ова парламентарно мнозинство во изминативе 30 години. Ви благодарам.